Да, уште нема договор за председател на комисијата за избор и именувања и ВМРО-ЦПМН и СДСМ остануваат на вчерашните ставови дека челното место на оваа комисија треба да го имаат тие. ВМРО-ЦПМН тврди дека првиот човек на комисијата секогаш доаѓа од партијата со најмногу освоени мандати во собранието, а СДСМ дека во собранието го имаат мнозинството. Инаку преговарачите, односно учесниците на оваа координација кај председавачот Велјанов се на пауза која се уште трае и ќе трае до 15 часот и 30 минути. Во меѓувреме лидерот на СДСМ изјави дека очекува денеска да се избере председател на комисијата за избор и именувања. Да го слушаме председателот на СДСМ Заев. Денеска има координација во 12 часот. Ја се надевам дека се изнајдат решение преку координацијата согласно деловникот да се избере председател на собранието, да прати допис до господинот Иванов, да му обезбеди необходен рок кој што иако неразумно е тоа барање, рок од 10 дена, за во рок од 10 дена да го даде мандатот. Нема повеќе ни тирански платформи ни платформи на ДУИ, на БЕСАН алијанса, на СДСМ, нема ништо од тоа. Има програма на една влада на Република Македонија. Да, како што кажав, овтека уште трае паузата со повеќе информации во следните вести студија.